овај порака дека колегите од Кумановската гимназија многу ве поздравуваат и чекаат ова што го кажавте, да им го пренесете и на вас, она што го кажавте за согласност или не. Еве, сега има над 50 градоначалници кои што се од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, па чекаат согласност и ги минирате на секој можен чекор, а при тоа не водејќи сметка за граѓаните кои што ги чекаат услугите од единиците на локалната самоуправа, но тоа мене не ме чуди, а и нив не ги чуди граѓаните кои што се во тие општини, затоа, впрочем, и гласале за ВМРО-ДПМНЕ, а не за вас и вашата опција. Видете, едно добро кажавте, не можеме да ги излажеме граѓаните. И во тоа се согласувам. И оттука беше мојот повик на крајот на мојот говор, да одиме на предвремени парламентарни избори и сѐ ова што ние тука си го реплицираме и говориме, да го ставиме на тест на народот. Нема друг начин на кој што јас, вие или било кој ќе се убедиме во нашата исправност или во нашата погрешност во самите тези и контратези. Значи, ајде на предвремени парламентарни избори, па граѓаните ќе си го кажат своето, дали сакаат да ги води власт каква што е вашата, или сакаат конечно да дојде до промена. Благодарам.